Ова е дневникот на телевизија Плюс во 18:22 часот. Останете со нас. Се уредува коритото на Липковка. Се спроведува хуманитарна акција на храни 10.000. Се одржа манифестацијата Рома Труба Фест. Деновиве се заврши втората фаза од уредувањето на речното корито на реката Липковка, проект финансиран од Јапонската амбасада и Општина Куманово, а паралелно од смет се чистат реките во градот. Апел да не се загадува животната средина повторно упати првиот човек на Општината, Максим Димитриевски, кој потенцираше дека во изминатите месеци се казнети десетина физички и правни лица. Заврши втората фаза од проектот за уредување на речното корито на Липковка, проект кој се реализира преку UNDP, а со финансиска подршка од Амбасадата на Јапонија и Општина Куманово. Наскоро се очекува да започне и реализација од првата фаза од проектот кој беше прекинат, а се однесува за регулацијата на реката од мостот во населбата Средорех до локалитетот Водовод. Во меѓувреме Општината ќе се обиде да побара донатори, тоа е кофинансиери на проектот за третата фаза на речното корито и веќе порачаме изработка на проектна документација за проширување на постоечкиот мост на локацијата кај Средорек. На Куманово му се потребни вакви проекти, граѓаните имаат голем бенефит и верувам дека со тек на времето ќе успееме и овој дел на градот, особено во делот на зелениот стариот градски парк, да го разубавиме градот и да направиме соодветна шетачка, пешачка зона кај што ќе можат граѓаните да ја користат континуирано. Како што додаде Димитриевски, избрана е фирма која започнува со чистење на речното корито, а наталожените веќе исчистени материјали кои беа покрај зградите на булеварот Октомвриска револуција се дислоцираат овие денови. Апелирам до граѓаните да се воздржат од фрлање на отпадоци и разно разни материјали во самото речно корито, бидејќи тоа се случува во континуитет со години, ќе бидат зајакнати контролите од страна на надлежните инспекцијски служби, а ќе биде спроведена и акција од страна на Министерство за внатрешни работи, заедно во соработка да бидат овие лица откриени и дислоцирани. Сведоци сме дека излегуваат снимки на социјалните мрежи, кај што несовесни граѓани исфрлаат шут и друг тип на нечистоти и смет во речното корито. Тоа е спротивно на законот и сите такви случаи кои што ќе бидат лоцирани, граѓаните кои што го прават тоа дело ќе бидат санкционирани од наша страна. Димитриевски апелираше граѓаните да ги пријавуваат случаите на загадување на животната средина до надлежните инспекцијски служби во Општината или во СВР Куманово. Воедно, како што потенцираше, во изминатите месеци санкционирани се десетина физички и правни лица. СВР Куманово поднесе кривична пријава против 5 лица, сите од Куманово, поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело насилство. Како што информираат од полицијата, на 26 август, околу 4 часот во дискотека во село Проевце, по предходна вербална расправија, прво пријавениот кој бил ангажиран како обезбедување во дискотеката, физички го нападнал СД, пошто се приклучиле и другите пријавени, нанесувајќи му повреди на главата и телото. На два пункта во Централното градско подрачје денеска се организираше хуманитарна акција за донирање храна за ранливите категории. Активноста е дел од Националната хуманитарна акција «Нахрани 10.000» во организација на мрежата «Сите сити», која е дел од граѓанската иницијатива «Мрдни со прст». На акцијата се приклучија волонтери од Црвениот крст Куманово и Сдруженијето «Инклузива». Општинската организација на Црвениот крст од Куманово и Сдруженијето за промоција и развој на инклузивно општество Инклузива се приклучија на националната хуманитарна акција за собирање на храна «Нахрани 10.000». Акцијата која денеска се спроведува во 10 градови во државата ја организира мрежата Сите Сити, која е дел од граѓанската иницијатива Мрдни со прст. Вакви акции ќе се одржуваат секој месец, информира председателката на Инклузива Благица Димитровска. Акцијата е со цел да се собера и
да се донира преку донации од компании и од граѓани, нерасиплива и конзервирана храна, која ќе биде понатаму дистрибуирана до нашите социјално загрозени сограѓани. Се покажува хуманоста и упатуваме апел во што поголем број и компаниите и граѓаните денеска да донираат. Пунтовите ќе се тука до 19 часа. Целта на акцијата е да се подигне свеста на граѓаните за проблемот со недостаток на храна со кој се соочуваат многу луѓе во нашата земја, како и да се креира можност редовно да се донира храна која ќе заврши во рацете на оние на кои им е најпотребна, велат волонтерите. Собирната акција се спроведува на два пункта во централното градско подрачје. Во оваа акција исто така е вклучен и Црвениот крст, се надеваме дека акцијата ќе биде успешна и дека хуманоста во луѓето ќе се разбуди. Дел од организациите вклучени во овој проект работат со бездомни лица и за нив се прават посебни пакети во согласност со нивните услови за живот. Останатиот дел од организациите се задолжени да ја дистрибуираат храната до социјално загрозените семејства и до старите изнемоштени лица до нивните домови. Акцијата се реализира на 33 пунктови во државата. По повод денот на независноста на Република Македонија, утре на локалитетот Студена вода, со почеток во 9 часот, ќе се реализира еколошка акција, која е во соорганизација на Кумановските акцијаши, Општина Куманово и јавното предпријатие Чистота и Зеленило. За сите учесници организиран е превоз во 8 часот и 30 минути пред фонтаната кај поранешниот хотел Кристал. На акцијата се поканети представници од невладиниот сектор, институциите и сите заинтересирани граѓани. По повод предстојниот референдум, советникот Владимир Павловски денеска одржа пресконференција на градскиот плоштад. Меѓу другото, Павловски ги потенцираше предностите од членството во НАТО и Европската унија. Членството во НАТО и Европската унија гарантираат пораст на македонската економија. Со тоа ќе има повисоки приходи за граѓаните, поголеми инвестиции и нови работни места, поголем и стабилен пазар за домашните фирми, економски развој и подобар живот за сите граѓани, рече на денешната пресконференција советникот Владимир Павловски. Членството во НАТО ќе донесе нови и големи директни странски инвестиции во економијата во Македонија. Инвестициите отвараат нови работни места, а Македонија станува конкурентна и се зголемува растот на платите. А со тоа ќе се зголемува и бруто домашниот производ и извоз. Ќе се зголемат фондовите кои ЕУ ги вложува во нашата инфраструктура. Ќе се градат уште повеќе нови патишта, мостови, водоводи, канализации, училишта и градинки. За подобар живот на сите граѓани и за подобро утре на нашите деца. Павловски нагласи дека со членството на Македонија во НАТО и ЕУ ќе се зголемат фондовите за земјоделците, што значи повеќе субвенции, модерна механизација, повисок приход, а со тоа и подобар производ и обезбеден пласман со подобри цени. Инвестициите значително порасна, а невработеноста се намали во сите земји од регионот кои станаат членки на НАТО, како што се Хрватска, Албанија, Црна Гора, Бугарија и Романија. Вкупната годишна ЕУ помош за Македонија изнесува 90 милиони евра, односно 260 000 евра дневно. Влегуваме во Унија од 500 милиони потрошувачи или 250 пати поголем пазар од домашниот. Затоа, ние избираме да одиме напред. Кон подобра еднина, не сакаме да останеме заглавени во неизвестност, ризик и изолација. На крајот на пресконференцијата, советникот Павловски ги повика граѓаните да излезат на 30 септември и да гласаат за Европска Македонија. На градскиот плоштад, утре со почеток во 11 часот, ќе се одржи манифестацијата заедно со граѓаните, која ја организира секторот за внатрешни работи Куманово. Настанот е во соработка со Општина Куманово, Територијалната противпожарна единица Куманово, Здравствениот дом и Општинската организација на Црвениот крст и училиштата. Се одржува по трети пат во пресред на 8 септември, денот на независноста на Македонија. Љубителите на трубата синоќа уживаа на градскиот плоштад. Во рамки на манифестацијата Рома Труба Фест, пред Кумановци настапија 6 дувачки оркестри и неколку музички артисти. Повеќе во следниот прилог. Шеш
6 дувачки оркестри и неколку изведувачи синоќа настапија на градскиот плоштад во рамки на 13-тата поред манифестација Рома Труба Фест. Фестивалот традиционално го организира ансамблот на народни ромски игри и песни Рушит Шакир, а е под покровителство на градоначалникот и Советот на Општина Куманово, заедно со Министерството за култура. Благодарност до сите учесници кои зема учество на ова годишниот фестивал Рома Труба Фест. Задоволен сум од самата организација и од самите учесници. За жал мора да кажам дека сите толку добри учесници и добри квалитетни оркестри ги користиме само за еден ден. Очекувам и се надевам дека до години овој фестивал ќе порасне на повеќе денови, да кажам 2 до 3 дена. Затоа што и самата манифестација, и самата најава, и присуство на самата публика и тоа го бара. Содувачките оркестри настапија Тони Димитровски, Стојне Николова и Ристе Ристески. Ја мислам дека треба вака да се деси нешто, како што е во Кумарово Труба Фест, Рома, треба и во другите градови да се деси вака нешто. Да има не само на трубачи, нека во да има за саксофонисти да има. За оркестри да има. Пред Кумановци настапија оркестрите на Джамбо Агушев, Кемија Санов, Кристијан Трајковиќ, Исидор Зечировиќ, Владимир Ивановиќ, Елвис Дејвид Бајрамовиќ и Мартин Салиевиќ. Учесниците на фестивалот предходно продефилираа низ улиците на Централното градско подрачје. Во Центарот за култура Трајко Прокопиев вечерова со почеток во 20 часот ќе биде отворена изложбата Мотиви од Куманово и Кумановско. Посетителите ќе имаат можност да видат 33 слики изработени од авторот Трајан Трајковски. Нашите посетители ќе имаат можност да се запознаат со делата на Трајан Трајковски, наш овде авторот Куманово. Изложбата насловена како Мотиви од Куманово и Кумановско. Верувам дека голем дел од посетителите ќе ги препознаат темите кои ги слика Трајковски. Инаку да кажеме дека ова е негово второ представување по одамнешната изложба која имаше во нашата галерија, каде што се представи со цртежи од туш. Сега ова колекција е всушност една збирка од 33 слики работени во техниката масло на платно и е да искористам можноста да ги поканам сите љубители на ликовната уметност да повелат во нашиот изложбен салон вечерва во 20 часот. Вчера вечер околу 21 часот на автопатот Неготино градско во близина на место викано Црвени брегови било запрено товарно возило Ford Transit со скопски регистарски ознаки и во него биле пронајдени 18 лица илегални мигранти од Афганистан. Возачот АН 19 години и совозачот ЛС 18 години, двајцата од Слупчане, општина Липково, се обиделе да избегаат, но набргу биле фатени, лишени од слобода и приведени во полициската станица, заедно со мигрантите за понатамошна постапка. Во продолжение следуваат вестите од Македонија. За неколку недели ќе имате референдум на кој треба да се одлучите за иднината за вашето членство во ЕУ и НАТО. На вас е да одлучите дали ќе гласате и ќе го изразите мислењето, а НАТО е подготвен да ве прифати како 30-та земја членка. Изјави денеска генералниот секретар Јенс Столтенберг за време на посетата на скопското село Стајковци, кое беше зафатено од поплавите пред 2 години. Истакна дека на самитот во јули сите членки на алијансата се согласија Македонија да стане членка и да почне преговори за пристапување. Ако го имплементирате договорот за името, ќе станете земја членка на НАТО. Се надевам дека следниот пат кога ќе дојдам тука, ќе дојдам во земја членка на алијансата, рече Столтенберг. Тој рече дека е среќен денеска што го посетува Стајковци и ја посочи помошта што војниците на НАТО ја пружиле на граѓаните пред 2 години за време на поплавите и истакна дека алијансата ќе продолжи да биде тука да пружа помош кога е потребно. НАТО е повеќе од воена алијанса, тука сме да помогнеме да ги направиме луѓето безбедни, додаде Столтенберг.
Национален младински совет денеска доби грант од околу 10.000 евра за реализација на проектот Youth Wiki, односно така наречената Википедија за млади која содржи 9 поглавја за истражување. Грантот го доделува владата на Република Македонија заедно со Националната агенција за европски образовни политики и мобилност, а во соработка со канцеларијата на Европската унија во Скопје. Верувам дека преку овој проект младите луѓе ќе имаат одлична можност да ги развиваат своите истражувачки способности, вештини и сериозно да го надоградат своето знаење. Истакна премиерот Зоран Заев на доделувањето на грантот. Нагласи дека интелектот на младите и нивната младешка енергија мора да се стават во функција на развој на државата и оти мора да се осигура перспективна иднина за младите во собствената држава. Според раководството на Оделот на политички прашања во Канцеларијата на Европската Унија, Лукаш Холуб, не е важно само да има младински политики, туку мора да се слушаат и младите при креирањето на истите. За председателот на Националниот младински совет, Блажен Малевски, важно е да се гледа дека младите не се само млади и оти тие треба да ги мониторираат политиките што се наменети за нив. Економски раст од 3,1% во вториот квартал годинава објави државната статистика. Сепак градежништвото никако да закрпне по 40%-ниот пад во првиот, овој сектор бележи намалување за 12% во периодот од април до јуни. Од владата упорно уверуваат дека проекциите за раст од 3,2% се достижни до крајот на годинава. Вице-премиерот Анјушев најави дека до 10 октомври ќе се знае колку дополнително ќе чини изградбата на автопатот Кичево-Охрид. Тврди дека владата ги поправила грешките на претходниот и успела да договори пониски цени со кинескиот Синоходро. Во ОД ќе се решаваат и проблемите со експроприација на земништето. И додека владата чека на градежништвото конечно да му тргне економскиот развој, најмногу го билдаат сектори како уметност, забава и рекреација и дејности на домаќинствата како работодавачи кои бележат раст од скоро 14, додека трговијата на големо и мало се зголемила за 12,7%. Растот многу повеќе е заслуга на домаќинствата кои потрошиле за 2% повеќе, додека бруто инвестиции на компаниите потврлиле за дури 11,3%. Извозот пораснал за 13%, а увозот на стоки за 4%. Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство објави нов јавен оглас за давање под закуп на државно земјоделско земјиште до 3 хектари. Со овој оглас се нудат над 834 хектари државно земјиште под закуп во Питола, Велес, Македонски Брод, Гевгелија, Демир Хисар, Крива Паланка, Кратово, Струмица, Пробиште и Питетово. Почетната цена по хектар за површини до 3 хектари изнесува 25 евра во денарска противредност за земјоделско земјиште од прв до четврта катастарска класа и 15 евра во денарска противредност за земјоделско земјиште од 5 до 8 катастарска класа, посреден курс на Народната банка на Република Македонија на денот на уплатата. Доколку земјоделското земјиште се наоѓа во планински подрачја, почетната цена за земјиштето од 1 до 4 катастарска класа изнесува 15, а за земјиште од 5 до 8 класа изнесува 5 евра во денарска противредност, посредниот курс на Народната банка на Република Македонија. Право на учество на јавниот оглас имаат сите домашни физички и правни лица, како и странски правни лица кои немаат склучен важечки договор за закуп на државно земјиште со Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство на Република Македонија. Времето денеска во Куманово беше сончево, а дуваше северозападен ветер. Максималната температура изнесуваше 26 степени, а минималната 13. За утре метеоролозите најавуваат сончево време, а ќе дува северозападен ветер. Дневната температура ќе достигне до 28 степени, додека утринската ќе се намали до 14 степени Целзиусови. И со информацијата за времето го завршуваме и денешниот дневник. Ви посакувам убава и пријатна вечер. До видување.